кинокултура, што е резултат на една иницијатива што трае веќе подолго време. И сега да го извинам прво Ацо Поповски, што не е тука, има представа во Љубјана, не може да дојде. Тој е нашиот директор на навигатор Цветко театарот. Ова е старото кинокултура, што е градено 30 години на овој век. И сега му се менува функцијата во еден мултифункционален, мултиуметнички центар, кај што ќе се развиат разни активности во областа на performing arts и во другите истражувања на разни облици на културата. Ова кај што седите, тоа е гледалиштето, со негде ка 180 места сега. А ова кај што сме ние, тоа е една голема сцена 10 на 10 метра, каде што ќе може да се игра и современ денс, и да се игра представи и концерти да има, и работилници, и така натаму, ќе кажеш понатаму Билјана. Направен е со поддршка на Обштина Центар и со повеќе приватни донори, дарители и помагатели. И до сега е комплетирана оваа сала, што ќе почнеме со активности веќе од утре, а се опремува горе сала за проби, канцеларија и други простори. Киното не работеше последни 90-на години, 15, и беше апсолутно надвор од функција, со еден огромен напор се направи и се направи комплетно нова конструкција на сцената и на гледалиштето, која што се разликува од другите театри во Скопје, бидејќи е на некој начин сцената на исто ниво со гледалиштето и со по тоа е, да речам, погодна за еден модерен, поинаков современ пристап во она што го работиме во театарот. Ми е драго дека дојдовме до оваа фаза и се разбира, сум возбуден, бидејќи поминавме разни последни 20 години, се обидувавме да направиме ваков простор со повеќе или со помалку успех. Оваа генерација со сега, така да кажам, дрма во македонскиот театар, та почна 91-а, 2-а, 3-а година во Мала Станица. Таму ги одигра првите представи, уште поладно беше него тука. И како видите, преживеава и станава движечка сила на македонскиот театар, па и во регионот. Оно што е исто важно, што е овде репертуарот ќе го одредуваат корисниците, односно ќе го одредува нашиот управен одбор, составен од разни профили, од независната културна сцена, од граѓани и така натаму, и нема да биде под влијание на Министерството за култура. Значи, оваа институција ќе биде ослободена од тоа било која комисија за театар или било што да одлучува за репертуарот, што ќе се игра тука. Се разбира, ние сме македонска институција и ќе конкурираме на сите фондови што стојат на располагање, вклучително и Министерството. И јас очекувам, како што поддржа некои други проекти овај во градов за градење, за опремање, дека еден ден ќе се реши може би и тука да инвестира и да ни помогне побрзо и полесно да се завршат работите. Овде во овој простор е предноста што навистина брзо може да се менува и да се, затоа има такви ставено столици, брзо се менува и да добива други функции и тоа ми е особено драго, затоа што ќе може навистина да биде еден простор кој што е достапен за разни активности.